Добар ден, почитувани. Стартува петочното издание на Телма Амбуланта, реализирано во соработка со клиничката болница Жан Митрев. Карциномот на грлото на матката е меѓу најчестите малигни тумори што се вуваат кај жените. Според Светската здравствена организација, според нејзините статистики, овој карцином е втор по зачестеност, а пети по смртност. Но карциномот може да се јави на било кој дел од женските репродуктивни органи. Токму на оваа тема денеска зборуваме со доктор Ирена Антонова, специјалист по гинекологија и акушерство, секако во Жан Митрев клиник. Добре ни дојдовте во студиото на Телма. Добар ден. Веднаш ќе започнеме со еден факт кој што е многу важно да се знае, а тој гласи дека карциномот на грлото на матката може во целост да се излекува ако се открие на време. Докторке, што тоа значи дека тоа би значило дека би имале свет во кој што жените нема да умираат од карцином на грло на матка. И тоа може да се превенира? Може да се превенира, можеме да го фатиме на време, можеме да го лекуваме, а дури можеме и примарна превенција да му направиме, односно да не дозволиме да се развие. Тоа е, вие спомнавте, Светска здравствена организација во самиот вовед. Значи, тоа е една од целите на нивните планови до 2030 година. Нивната цел е да има само две жени кај кои што ќе се диагностицира карцином на грлото на матката на 100.000 жени, значи на таа популација. И сето тоа идејата како да го постигнат е со превентивните прегледи, пошто сите карциноми за кои што ќе зборуваме денес, само карциномот на грлото на матката имаме тест, имаме превентивен преглед, ние можеме да го фатиме на време за разлика од другите. Со кој тест можете да го детектирате? Со цитолошки тест, тоа е всушност народот го знае, нели, како ПАП тест. Кога ние ќе добиеме некој абнормален наот на ПАП тест, сето тоа бара наше внимание да продолжиме понатаму, односно да ја изследиме пациентката за да видиме дали на вистина го имаме тој наод, што понатаму ќе превземаме, а исто така да го докажеме. Кога ќе добие пациентката резултат ЦИН 1, ЦИН 2 или пак ЦИН 3, што тоа значи? Дека има некакви преканцерогени промени? Тоа се преканцерози на грлото на матката, од кои што со текот на времето, во низ години, ќе дојде до развој, доколку не се превениран, најчесто, значи некојаш може да бидат и регресивни, односно да се врати назад, поготово ЦИН 1, може само од себе да се излекува. И они како преканцерози со текот на времето ќе доведа до појава на карцином на грлото на матката. И сега нашата цел како гинеколози, односно и целото општество, ние да ги фатиме точно во ова време. Односно да ги фатиме кога у нас се уште на ниво на преканцерози, за да можеме ние да делуваме за пациентката да не развие карцином на грлото на матката и ниту еден живот понатаму нели да не биде однесен од ова болест. Кој што е превентивна, како што споменавте, колку често треба да се прави ПАП тестот и на која возраст жените треба да започнат со овие испитувања? Значи, тие препораки се некои кои што се менуваат со текот на времето. Денеска, покрај ПАП тестот е додаден и брисот за ХПВ типизација. Поради тоа што се смета дека основен и главен причинител за појава на карциномот на грлото на матката е всушност инфекција со хуман папилома вирус. Па поради тоа и препораките се менуваат. Ако на времето беше еднаш годишно и ако беше сугерирано дека доколку пациентката добие три негативни ПАП теста во три години поред, дека може да го разречи малце взимањето еве на ПАП тест и да биде тоа на 2 или на 3 години. Меѓутоа еве сега вака пошто сакаме да го искоренаме, имаме популација на жени кои што е најслушна, ништо нема да сгрешат ако еднаш годишно отидат на ПАП тест. Да ги разгледаме ризик факторите, таму се наоѓа и ХПВ вирусот. Издвоивме ние неколку ризик фактори кои што ќе ги искоментираме, секако ова не е конечна листа, има уште некои кои што можете да ги споменете, но еве одиме по ред. Значи, кои се најчестите ризик фактори? Тоа е инфекција со ХПВ, пушење, бактериска инфекција со хламидија, терапија со кортикостероиди, рано стапување во сексуални односи, промискуитет, стрес и неуравнотежена исхрана, хормонска контрацепција, семена историја со карцином на грлото на матката, сексуални односи без заштита. Докторка, ќе одиме редоследно и едно по едно ќе разгледуваме. Оно што е што најбитно е инфекција со хуман папилома вирус. Дали сите типови на ХПВ вирусот се подеднакво агресивни и може да создадат некои такви промени? Не, они се поделени во високоризични и во нискоризични. Поделбата е направена врз основа на сите оние испитувања кои што се направени, односно оние високоризични се оние кои што можат да предизвикаат карцином на грлото на матката, а нискоризичните само тие кажува дека имаат низок ризик за да предизвикаат карцином на грлото на матката, меѓутоа тие можат од друга страна да предизвикаат брадавици. На пример, генитални брадавици кај пациентките.
обично најзастапени во според анализите во ткивата на карциноматозните ткива од грлото на матката кај пациентки кои што се оперирани, е докажано дека некаде во 70% тоа е HPV 16 и HPV 18. Тоа не значи дека другите што се високо ризични не можат тоа да го направат. Тука спаѓаат и HPV 31 и 33 и таа листа постојано се апдейтира и се менува. Не знам, зависи само, значи сега некоја еве пациентка ќе рече јас имам HPV 16, дали тоа сигурно значи дека јас ќе добијам карцином на грлото на матката? Значи покрај HPV-то многу е важно генетскиот одговор, односно имуниот одговор на пациентката. Не значи дека сите што ќе се зараза со HPV 16, 18 или високо ризичен ќе добијат карцином на грлото на матката. Се смета дека тоа е некаде околу 10%. Другите сами во тек на пример на 2 години ќе го неутрализираат вирусот. А има ли жени кои што ќе дојдат во контакт со овие агресивни форми на HPV вирус и нема да развијат никакви промени? Абсолютно. Да, јас кажав дека тоа се некаде околу 10% кои што ќе развијат. Кои се причините? Зошто некои жени ќе развијат или не? Најверојатно сето тоа е запишано во генетската основа на пациентката, во концентрацијата на HPV вирусот со кој што доаѓа во контакт. Значи агресивноста исто така на самиот вирус, меѓутоа вирусот без наша сензибилност од него нема да може да направи ништо. А жените кои што се заразиле со HPV вирус што предизвикува брадавички, исто така имаат ли ризик за цервикален карцином? Дали тие форми на HPV би можеле да предизвикаат некаков проблем? Обично тие форми предизвикуваат брадавички, значи не предизвикуваат, меѓутоа жената која што стапила во контакт и добила HPV зборува за начинот на живот, за сексуалните односи. Тоа не значи дека како вие имате ниско ризичен, не можете да добиете високо ризичен HPV. Или не значи дека како имате еден тип на HPV, дека не можете да ги имате и другите. Сето тоа значи од нашиот живот, од нашите сексуални склоности, кои што ги практицираме. Следниот ризик фактор беше пушењето. На кој начин цигарите придонесуваат во развој на овој проблем? Пушењето не само што е одговорно за зголемување на инциденцата на карцином на грлото на матката кај пациентки кои што веќе се заразени со HPV, они имаат многу негативни предобивки по здравјето, па поради тоа е во една кампања за здрави животни навики, една од 10 е всушност откажате се од пушење. Начинот на кој што делува се уште во истражување, некои сметаат дека пронајден е никотин и карциногени фактори од пушењето кои што се наоѓаат во слуста на цервиксот. И за смета дека они на тој начин делуваат, односно директно преку промена на гените кои што се наоѓаат таму, а од друга страна се смета дека ги намалуваат оние отпорни клетки, односно оној имунитет, одговор имун кој што го има пациентката, го намалуваат и со тоа да овозможуваат услови да HPV инфекцијата понатаму се развива. И сега тоа не значи дека само ако вие пушите, тоа исто така значи направени се студии дека тие што пушат имаат три пати поголем ризик на пример за развој на карцином на грлото на матката, меѓутоа оние кои што се секундарно изложени, значи не се пасивни пушачи имаат некаде за два пати поголем ризик. Значи не е само дали вие пушите, него и во која околина се наоѓаат. Следното на листата на ризик фактори ни беше инфекцијата со хламидија. Значи бактериските инфекции може да предизвикат проблем со цервикален карцином. Или не баш така? Хламидијата е сексуално пренослива болест. Значи, она уствари повеќе ми кажува за контакт со кој што била пациентката. Ако вие сте можеле да бидете во контакт и да добиете хламидија, тоа значи дека сте имали многу поголем ризик за да добиете HPV или некоја друга сексуално пренослива болест. Меѓутоа, во последно време има студии кои што сметаат дека хламидијата, поради тоа што и она е интрацитоплазмарна, односно живее во клетките, дека хламидијата помага за прогресија и за размножување и развој на хуман папилома вирус. А кортикостероидните терапии? Зошто се пак тие ризични? Кортикостероидите ги користиме кога сакаме малку да го намалиме имуниот одговор на организмот. Ние кога ќе го намалиме имуниот одговор на организмот, ќе добиеме дека сите оние на кои што треба, нели инфекции со кои што се бориме, може да дојдат и да имаат да развијат да своја слика. Така. Е, сега, оно што има за кортикостероидите е дека кога се користи, например, имат студи за локална терапија на кортикостероиди поради одредени кожни болести на гениталните органи, добиле дека оние пациенти кои што предходно имале HPV или имале брадавици на тоа место, дека по терапијата со кортикостероиди повторно
се јавува истиот, проблем, односно поради таа супресија на имуниот одговор кој што го има организмот. Продолжуваме понатаму. Вели рано стапување во сексуални односи и промискуитет, значи тоа значи дека порано, што значи рано стапување во сексуални односи во денешни услови? Се порано се случува тоа. Па да, тоа е некоја револуција која што почна неколку години или многу години наназад. Станува збор за, не знам, 15-16 години. Тоа значи дека вие имате долг сексуален живот и во тоа имате многу, колку е подолг, имате поголеми шанси да се сретнете со било која сексуално пренослива болест. Значи не е тука само ХПВ, хламидија, во сексуално пренослива болест е и ХИФ-от, например. Така да, на всушност, на тој начин можете почесто да имате ризик да се сретнете и да имате поголем временски период во кој што можете. Едно е ако почнат со сексуални односи покасно, например на 18 и со помало менување на партнерите, а друго е кога ќе почнете порано. Така, тука беше и промискуитетот посочено, некои може би можат да спаѓаат во оваа група доколку имаат партнер со промискуитетно однесување, да, тие да, се... Абсолютно, да. Значи, тука постои истиот ризик. А стресот како фактор за добро, појава на... Стресот во денешно време е одговорен за се. Јас тука нешто посебно не би, не би коментирала. И неизбалансирана неуравнотежена исхрана. Ајде да преминеме на следното, хормонска контрацепција. Хормонската контрацепција, од причина што додека пациентката прима хормонска контрацепција, она е заштитена од бременост. И во тој случај може да не користи, например, кондоми. Апсолутно со тоа некористање на кондоми, поради она што има друг тип на контрацепција, може да дојде нели во ризик ситуација во која што може да добие сексуално пренослива болест или да добие ХПВ. Меѓутоа, се докажа дека и самата хормонска контрацепција има влијание за развојот на инфекцијата со ХПВ вирус, односно се смета дека некако го убрзува процесот на кој што се размножува. Тоа се некои студии кои што излегоа сега во последната година. И се смета дека тој ризик се намалува 5 години од кога ќе заврши пациентката со таа хормонска контрацепција која што ја примала. Така да, покрај што и дава сигурност и слобода во однос на сексуалните односи поради тоа што ја штити од бременост, делува и самата како, односно има своје директно дејство со тоа што го помага, се смета, не знаат на кој начин се уште во репликацијата на вирусот. Да погледнеме што вели телопот, кои се уште другите ризик фактори. Семена историја со карцином на грлото на матката. Постои тука некаков наследен фактор? Па, наследниот фактор е фактор во кој што вие реагирате на надворешен, например, инфективен стимул. Значи, начинот на кој што имунитетот наш реагира, односно на кој што се бориме со инфекциите, е предодреден. Ние ги имаме тоа запишано во нашите гени. Така да, има случаи во кои што во една фамилија има почесто се среќава да се сретне карцином на грлото на матката, меѓутоа не е тоа така изразено како во однос на другите карциноми кои што се среќаваат во гинеколошката пракса. И последното што го издвоивме, да, барем ние како сексуални односи без заштита. Односи без заштита. Тоа не значи дека кондомот 100%, да, дека презервативот 100% штити од сексуално пренослеви болести, поради тоа што потребна е кожа со кожа, меѓутоа во голема мера прави бариера и заштита. Неговата секако правилна употреба. Постојат ли специфични тестови за утврдување на ХПВ инфекција кај мажот? Тоа се истите кои што се кај жената, тоа се детекција на ХПВ, односно тестот е сличен, е многу полесно ќе биде на гледачите како за ковид инфекцијата. Значи се зема бриз. Да, така? Се зема бриз и се испраќа преку генетска лабораторија, тоа се работи со одредени методи. Значи мажите исто како и жените може да бидат носители на... Не значи дека ХПВ е одговорен само за карцином на грлото на матката. Значи, лезии со ХПВ, односно инфекции со ХПВ, може да предизвикаат орален карцином. Може да предизвикаат карцином на ректум. Исто така го има кај мажите, поради тоа што жените не можат да се заразат, нели, доколку го нема, во најголем број случаи сега, доколку го нема тоа и кај мажот.
Да ги поканиме денески гледачите да се вклучат во Телма Амбуланта на телефонскиот број 3076-677. Доктор Ирина Андонова, специјалист по гинекологија и акушерство во Жан Митрев клиник, е денешната гостинка. Таа ќе ги даде одговорите на сите ваши, но секако и бројните наши прашања предвидени за денеска. Дали, и тук уште еден телопеве веднаш ке погледнеме пред да го поставам на прашањето, кој што вели, исто се работи за факт, од почетокот на болеста до појавата на првите симптоми може да поминат 20 години. Што ова значи, доктор, ке се развива бавно инфекцијата со ХПВ вирус, бавно тече процесот на промена на клетките или не е тоа секогаш така? Процесот е бавен поради тоа што треба да помина низ инфекција, па да помина низ преканцерози, па да стигне до карцином. Обично првиот стадиум на карцином, ако зборуваме за симптоми, не дава симптоми. Симптомите кои ќе се појават обично е веќе касно. Станува за збор за карцином кој што најверојатно е веќе проширен. Така да нашето значи, тело со години може да не даде никаков симптом. Со години, што значи ние имаме еве овде на тело под кое што пишува, имаме 20 години да го фатиме дека постои карциномот и да го третираме. Предпоставувам дека за овие 20 години пациентката сигурно жената треба да посети гинеколог и да направи цитолошки тест за да видиме зашто станува збор. Појавата на првите симптоми е обично многу касно. Оние први симптоми се во однос на обично се јавува крварење надвор од менструален циклус, крварење при односи. Меѓутоа тоа значи дека веќе имаме такви промени на грлото на матката за кои што е потребна или некоја обсежна операција која што после тоа ќе биде пратена со зрачење или станува збор за иноперабилен случај. Кај овој карцином имаме време кога ние можеме да го фатиме и можеме да делуваме. Тоа значи од сите карциноми единствен за кој што постои тест на кој што можеме да го диагностицираме. И сега во денешно време, кога ние имаме тест да нешто испитаме да го диагностицираме, кој што не кошта ништо. Така, штета е да се развие болеста, кога може да се превенира, да се спречи. Да, тоа не е само животот на пациентката или животот на жената, тоа е животот на целото семејство. Имаме гледач, кој што ќе го вклучиме во програма, ќе му дадеме предност. Добар ден! Добар ден! Добар ден. Повелете во програма сте. Така, јас сум на 40 годишна возраст. Имав редовни менструации, али на 25, на 28 дена. Направив неколку пати ХПВ и ПАП тест, се е во ред. Сега, последниве, мислам, денови, после менструацијата, после една недела, во обришењето како розовко се уваше. Како крв розова. Така. Не крв да течи, само розовка. И на 17-тиот ден сега ми дојде пак менструација. Зашто се работи? Па најверојатно овде... Ви благодарам за вклучувањето, да, повеле. Ви благодарам на прашањето. Значи, најверојатно овде станува збор, секако без преглед, јас не можам да кажам, меѓутоа дека станува збор за некој хормонален проблем, поготово што за 17 дена од последната менструација имаме ново менструално крварење. Пациентката рече дека, односно гледачката рече дека неколку пати направила и ПАП тест и ХПВ типизација, дека се негативни. Така да проблемот најверојатно е хормонален кој што на го има. Каков преглед тука предлагате? Гинеколошки преглед, апсолутно. Обичен гинеколошки, да, гинеколошки со кој што и со ултразвук ќе се видат, да, ќе се види промената и на ендослузницата на матката, како и на овариумите, може да станува збори за некоја циста, која што е функционална, која што ќе исчезна, меѓутоа сето тоа треба да се погледне и да се види. Така, продолжуваме понатаму. Што се преземе кога пациентката ќе добие на ПАП тестот, резултат ЦИН-1, ЦИН-2 или ЦИН-3. Што понадам? Така, ние кога ќе добиеме... Секогаш мора типизација на ХПВ да се направи или не мора? Ние правиме типизација на ХПВ, значи, меѓутоа, оно што е основно сега што треба да направиме, кога ќе добиеме дека е, кога ќе добиеме ЦИН-2 или ЦИН-3, е да докажаме дека на вистина е ЦИН-2 или ЦИН-3, односно дека на вистина постои таква промена на грлото на матката. Тоа можеме да го докажеме само со биопсија. Дефинитивна диагноза од ПАП тест ние немаме. Значи треба да пациентката да дојде, да направиме колпоскопија, се зема мал дел од грлото на матката, таму каде што е сомнителен, односно се прави биопсија и сето тоа понатаму се прати
се праќа на патохистолошка анализа, која што е дефинитивна дијагноза. Во зависност од таа патохистолошка анализа, зависно што ќе добиеме, ние понатаму ги третираме промените. А дали вие со колпоскопскиот преглед би можеле да процените во моментот да, се работи ли за да, проблем или не? Видлив е? Да, најчесто е видлив. Меѓутоа, немаме доказ. Немаме хистопатологија дека, например, тоа што го гледаме е ЦИН-2. Или дека е ЦИН-3, или дека има повеќе. Се додека не добиеме потврда на нашето тврдење, меѓутоа нели има одредени колпоскопски наоди, да ние знаеме што гледаме и што очекуваме да добиеме кај таа пациентка. Дури во светот има врз основа на колпоскопските наоди, односно за да не ја изгубиме пациентката од контрола, она која ќе дојде да направиме пап тест или да направиме колпоскопија и доколку имаме промена, ние можеме тоа се вика гледаме и третираме, значи во исто време, меѓутоа кога сметаме дека сето тоа не е повеќе на пример од ЦИН-1. Можеме да користиме различни техники со кои што можеме тоа да го извадиме или да го изгориме, да го смрзнеме. Доколку се работи за ЦИН-1, какви препораки добива пациентката? Доколку станува збор за ЦИН-1, може да се применат одредени техники на грлото на матката, кои што не се, како што знаат, или конизација или операција на грлото на матката, меѓутоа техники со кои што ние можеме да го отстраним оно епител во кој што сметаме дека има ЦИН-1. Не значи дека тоа е задолжително. Многу често ЦИН-1 знае да се повлече, па поради тоа само од себе ние можеме и да ја пратиме пациентката. Значи ќе добиеме резултат дека имаме ЦИН-1, ќе добиеме дека имаме HPV или немаме HPV вирус и таа пациентка можеме да викнеме на контрола за 6 месеци, односно не мораме ништо посебно да направиме во однос на третирање на грлото на матката и очекуваме дека сето тоа само ќе помине и ќе пациентката ќе се избори со дијагнозата која што ја има. Советувате да земаат нешто за подобрување на имунитетот? Па тоа во денешно време демек маст мора односно се советува за зголемување на имунитетот. Сега знаете како во ова пандемија која што имавме со ковид, јас не верувам дека некој не земал нешто за јакнување на имунитетот. Така да очекувам дека сите оние, например, пациентки кои што сега ќе дојдат, сигурно во овие две години имаат земено нешто за зајакнување на имунитетот. Како и да е, секојаш постојат препораки за одредени препарати, не стрикни препарати, меѓутоа, например, антиоксиданси, кои што би му помогнале на организмот за да се избори со проблемот кој што го има. Доколку болеста самата од себе се повлече, односно организмот се избори со HPV вирусот, потребно ли е понатаму да се прават почести контроли и може ли при првиот пат на имунитетот овој вирус повторно да се реактивира? Има студии во кои што за две години, например, пациентката која што имала, може ако за тој период не отишла на контрола, може да добие HPV вирус и самиот да се неутрализира, да она никогаш не дознае дека некогаш била во контакт со HPV вирус. Може ние да добиеме неколку пап тестове, после од кога сме имале дека пациентката има HPV вирус, или да добиеме неколку HPV типизација во кои што добиваме негативен наод, за после некое време, повторно, при пат на имунитетот, да добиеме наод дека тој е позитивен. Меѓутоа, сега ние тргаме од логиката дека тој вирус го има на долго време. За цело тоа време тој вирус не направил промени на клетките во однос на преканцерози. Апсолутно дека таа пациентка ќе ја следиме почесто. Меѓутоа, не очекуваме дека ќе направи понатаму некој промени на клетките и покрај падот на имунитетот, пошто предпоставувам дека тоа е временски, дека со текот на времето имунитетот ќе се појача. Ако кај пациентката се јави ЦИН-2 или ЦИН-3 и потоа предложите одредено лекување поради промените на клетките што се случиле, треба ли да се лекува и незиниот партнер? Што во таков случај? Бидејќи по лекувањето таа повторно може да се зарази од истиот вирус, од значи, незиниот партнер. Значи, го лекуваме ЦИН-1 и односно ЦИН-2 и ЦИН-3, всушност ние ги лекуваме последиците од вирусот. Ние сами од вирус не го лекуваме. И многу често, например, еве еден пример кога ќе се направи конизација во која што добиваме материјал кој што го праќаме на патохистологија, многу често може да ви кажа дека се окей, вие сте го извадиле тоа промената на грлото на матката во здраво, меѓутоа некаде тука на вашиот рез може да се најдат клетки кои што во себе се уште содржат HPV инфекција. Причината е што ние при самата интервенција не можеме да видиме докаде е и колку е распространета. Тоа не значи дека ако ние третираме пациентката и добиеме дека повеќе она нема ниту ЦИН-2, ниту ЦИН-3, дека ние сме ја излекувале и од HPV инфекцијата. Всушност, ние сме ја излекувале од последицата која што таа пациентка е.
Но карцином не се јавува само на грлото на матката. Може да се појави и на други делови. Да, апсолутно. Тогаш да. Од што е предизвикан? Причината за другите карциноми не е вака инфективна како што е во овој случај. Меѓутоа, од друга страна, па и не можеме така да направиме скрининг, односно предходно да знаеме дека нешто се случува. Добрата страна на овој карцином кој што се јавува на телото на матката е тоа што дава рани симптоми. Па многу често тој карцином го фаќаме многу рано. Тоа значи која обично се јавува кај пациентки кои што се во постменопауза, завршила менструацијата и некаде во некој период од година, две или три после завршување на менструација, пациентката добива некој вид на крварење. Значи крварењето во менопаузата треба сериозно да се свати. Апсолутно. Да. И пациентката добива крварење, се обраќа на гинеколог, така да овој тип и покрај тоа што немаме превентивна методологија, нели, како да го скенираме, ние имаме рани симптоми и обично го фаќаме во прв стадиум. Значи, тој е еден од карциномите кој што може би и најрано го фаќаме, која веќе ќе даде симптоми. Оно што е друго карактеристично за него е што има, што се ова кај жени кои што во исто време имаат обезност, кои што имаат дебелина, причината што причина за негово појавување се смета дека се естрогените, а естрогените се липосолубилни, живеат во масти во масните и има во масните клетки. Тоа значи дека жената која што е обезна може да има поголема количина на естрогени, а од друга страна која ќе влезе во менопауза го нема другиот хормон кој што треба да го неутрализира дејството. Имаат обично висок крвен притисок и најчесто имаат диабет. Сега не значи ако жената не влегува во овие три дека не може да го развие, апсолутно. Овие се најризични. Меѓутоа, обично оди со оваа триада. Имаме двајца гледачи, ќе ги вклучиме во програма да им дадеме преднос со нивните прашања. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Добар ден. Видете, би сакала докторката да ја прашам. Јас сега имам 64 години. Меѓутоа, на 48 години се оперирав од рак на дојка. А пред да се оперирам, мислам, менструација се и тоа ми било редовно. Пред да се оперирам, јас си одев кај доктор... Си одев кај својот доктор, така? Коруновски, таму, мислам, се уште они ми се матични. И одев, често пати ми се појавуваше цин еден. Цин еден и јас ќе отидам кај докторот и ми вика ништо не. Пак ќе отидам, ќе направам пап тест, пак цин еден, пак ништо не и така. Така дојдов до операција на дојката. И сега тоа ми е чудно што ја слушам докторката дека цин еден има некои предпоставки дека се пак нешто постои. А тој ми викаше дека као ништо не било. Така, да, вас вие дилемата дали постои поврзаност помеѓу цин еден и карциномот на дојката што сте го добила? И така, колку што ве разбира, ви благодарам за вклучувањето. Можете ли да пояснете постои ли таква корелација? Карциномот на дојката, причинителите за негово појавување се различни од ова од појава на цин еден. Јас претпоставувам пациентката имаше ова гледачката. Јас се извинувам со ова пациентка поради тоа што на работа обично нели така се обрекам, да, на таков начин. Претпоставувам дека она има 64 години, рече дека не е оперирана, јас како што сфатив од на генитални така, органи, само е оперирана. Цин еден, но има да, претпоставувам дека тој цин еден веќе повеќе го нема, меѓутоа нема некоја причинско зависен однос помеѓу присуството на цин еден кој што го имала и ракот на дојка. Јас претпоставувам докторот што на неа и рекол дека не е ништо страшно, ја пратал. Всушност не индицирал некој било каков третман, меѓутоа ја пратал да види како се тоа. Тоа што објасните следење ке пациентите како тоа ќе се развива, што еве имаме еве пример. Сето тоа претпоставувам 64 години јас ги неам на одите, меѓутоа се повлекло. Само од себе. Значи так. 40 до 60 тоа се 20 години во кои што се пратело и сето тоа само од себе, односно нејзиниот имунитет довел го да совладал тоа, да го совладал и покрај тоа што се бурала со карцином на дојка. Но карциномот на дојката не е поврзан конкретно со сето ова. Да го слушнеме прашањето и на вториот гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Имам едно прашање. Повелете. Имам 74 години. Така? До сега еднаш годишно правев папа тест и обичен гинеколошки преглед. Ме интересира доктор да ми каже до колку години, која возраст треба да правиме
папа тестот или така. Доволно е само гинеколошки преглед? Ова е одлично прашање. Ви благодарам за вклучувањето во програма. До која возраст има потреба зова? Зависи од минатото, од минатите пап тестове. Зависи од тоа дали тој се уште матката или е извадена, значи како претходно иделе на одете. Оно што е последно, дека доколку претходните пап тестови била во ред, пациентката веќе е во менопауза, некаде после 60-та година од животот нема потреба од пап тест. Така, значи веќе нова возраст кај пациентката доколку се било ред. Доколку се било во ред, јас не ја знам сега, не го знам минатото, доколку никогаш не имало никаков наот на пап тест, тогаш може не гинеколошкиот преглед, меѓутоа пап тестот може да го да не го прави. Повеќе или многу ретко на 5 години на. А што е кај младите жени, од која возраст девојките треба да започнат да прават пап тест? Има ли пак некоја долна граница? Сето тоа зависи од кога ќе станат сексуално активни. Ако станат сексуално активни многу рано, на пример на 15 години до 20 години, они веќе имаат 5 години на активен сексуален живот во кој што може да се сретнат со ХПВ инфекцијата. И тоа се 5 години во кои што ако се сретнале на почетокот со ХПВ инфекцијата со некој високо ризичен тип, он може да направи промени на грлото на матката кои што треба да ги најдеме или да ги фатиме. Во најголем број случаи може да се реверзибилни, меѓутоа ние треба да ги знаеме. Значи многу зависи од кога ќе почне со сексуални односи, оно што беше правило порано дека година дена од започнување со сексуални односи пациентката треба да направи пап тест. Со кој редослед ќе да понатаму ќе зависи од пап тестот кој што ќе го направи. А позитивни наоѓи ноѓете ли почесто кај повозрасни жени во однос на млади девојки со оглед на тоа дека кај млади девојки почесто ќе најдете ХПВ вирус. Поради тоа има некој на при идентификацијата. Да, од причина што постарите пациентки, мислам постари, сега еве на 25 повозрасни, да не бедат постари, нели на 25 години обично промената на сексуалните партнери е помала. Мислам овие што влегуваат во сексуалниот живот имаат поголем ризик прв пат да се сретнат. И не само што е ризикот за прв пат да се сретнат со овој вирус, него во тој период има голема осетливост на цервиксот, поготово на епителот, на едно место на кое што се спојуваат два различни видови на епител. Пошто тоа е една динамична граница која што нонстоп варира во зависност од возраста на пациентката и во зависност нели од хормоналниот статус. Сега ќе погледнеме еден блок реклами. Почитувани, останете на Телма, ќе проговориме и за проблемите со карцином што може да се јават на јајниците. Доктор Ирина Андонова, специјалист по гинекологија и акушерство во клиничката болница Жан Митрев, е гостинка во студиото на Телма. Со неа зборуваме за карциномите на женските репродуктивни органи. Докторке, двајца гледачи очекуваат вклучување во програма, да ги слушнеме нивните прашања. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Повелете во програма сте. Е, фала многу. Поздрав до емисијата, баш ми се бендисува и сакам да ја прашам докторката за едно прашање. Јас дека пред некој ден го добив пап тестот и наодот ми е, еве ќе го прочитам. Епителни клеточни абнормалности, атипични плочести клетки со недетермизирано значење, АСЦУС едно цервикално и препорака ХПВ типизација и короскопски преглед. Иначе сум на 65 години. Така. На 33 години веќе немам, у менопауза сум, значи рана менопауза, и на 65 години сум инаку, а имам диабет тип 2 и хипотиреоза. Дали така. Ова прв пат ваков резултат да добијат? Да, прв пат ваков, пред 2 години, одам секоја година, значи. Добро. Пред 2 години, оти нели беше пандемијата, не сум била, и сега прв пат одам и прв пат добивам вакви резултати. Никогаш не сте имала нешто вакво на пап тест? Не. Пред 2 години ми беше, дури ми рекоа дека ми се атрофирани јајниците. Предпоставувам на возраста. Никогаш добиваме резултат баш вака. Ви благодарам за вклучувањето. Да, како што го кажа пациентката, тоа значи дека резултатот кој што сме го добили, некој што го гледал под микроскоп, не може точно да дефинира за какви промени на клетките станува. Некогаш и многу често во овој случај може да станува збор за инфекција која што не мора да биде ХПВ инфекција. Може да станува збор за некој друг тип на инфекција која што дала промени на клетките кои што се нејасни.
на цитологот кој што ги гледа. Може да речеме кандида нешто такво да создаде ваков тип на проблем? Може, меѓутоа во најголем број случаи со оглед на возраста, предпоставувам дека е некоја бактериска инфекција. Врз основа на тоа што е 65 години, нема толку естрогени, лактобацилите се намалени. Е, сега, јас не го исклучувам дека може да постои ХПВ. Значи, ХПВ типизацијата што, треба да се направи, она што треба да се направи е точно, да се направи колпоскопија и да се направи ХПВ типизација. А БРИС е потребно да се направи за бактерија? БРИСот веќе е направен. Не, за бактерија сметав, ве прашам. Да, секако, меѓутоа тоа ќе зависи од наодот кој што ќе ги има. Не значи дека овој резултат е лош или е страшен за пациентката, значи дека она треба да се изследи. Поготово што претходно немала никогаш ваков резултат на... И овој наод што го има не укажува на, пошто гледам дека ги спомна и претходните и болестите кои што ги има, пошто ние спомнавме диабет, обезност, висок притисок, значи он укажува на промени на грлото на матката. Не станува збор за промени внатре во во телото на матката. Меѓутоа сепак дека ќе треба да направи да понатамошнија, се надевам дека ќе бидат резултатите добри. Ајде да слушнеме уште едно прашање од гледач. Добар ден. Добар ден. Добар ден. Ке ве молам да поставам едно прашање. Јас сум на 55 годишна возраст. На 48 се оперирав од аденокарцином на ендометриум. Бев и на радиотерапија. Меѓутоа, после толку време, сега ми се појавува покачен тумор маркер. До сега не ми правиле воопшто такви изследувања. За кој тумор маркер, извината, станува збор? CA-125. И во која вредноста? До стотка доаѓа и цело време тука се движи. Ми рекоа да испитам други органи, бевка докторката на онкологија. Значи, не може ништо да се констатира, меѓутоа, кај мене, сепак тумор маркерот и ме загрижува тоа, пошто беше малигно. А колку време го имате вака покачан? Колку пати сте го правеле до сега? Па, веќе 2 години. Веќе 2 години го имате во иста вредност, он не расте? Не расте, не, меѓутоа знаеше да се намали до 70, па да се покачи до 100 и така. Меѓутоа цело време во таа вредност, од 70 да, до 100? Да, да. Туморскиот маркер? Ви благодарам за вклучувањето. CA-125 е маркер кој што не е притежно за овариуми. Меѓутоа и за останатите нели гинеколошки проблеми, меѓутоа исто така и за... промени кои што има, например, на обвивката внатре во абдоменот, на перитониумот, што сте го има. Оно што е битно да, ако пациентката имала CA-125 направено, кога направила хистеректомија, онда ние можеме да речеме и да споредиме. И ка речеме расте или паѓа. Меѓутоа, 2 години он се одржува на одредено ниво, така да неговиот пораст може да биде и од бенигна етиологија. Не значи дека неговиот пораст е од малигна етиологија. Јас предпоставувам дека кога е бил покачан, кога ги добила резултатите дека CA-125 е покачан, дека направила и други анализи како што се компјутер или магнетна мала карлица, ултразвук на мала карлица, во кои што предпоставувам дека не е детектирано дека има ремисија, односно дека повторно се јавил карциномот кој што го има. Така да он може да сугерира и на бенигна патологија. Не мора да станува збор за карцином. За карцином и она што е битно кога го пратиме, значи туморските маркери без оглед за кој карцином станува збор, е да ги имаме првично, односно да ги имаме он тогаш кога ќе се прави операцијата за одреден тип на карцином, за да можеме да го пратиме нивниот пат и нивниот раст. Не значи дека сите карциноми имаат покачени туморски маркери. Некојаш бенигни состојби знаат да дадат покачени. Секако за CA-125 велеме кога ќе биде над 200, онда не очекуваме дека е бенигна ситуација, овде која се движи од 70 до 100, претпоставувам ако другите анализи се добри кај гледачката, дека би требало да биде во ред. Ајде да ги слушнеме прашањето од следните гледачи. Имаме уште двајца гледачи. Добар ден за првиот од нив. Ало. Повелете. Добар ден. Добар ден. Поздрав до студиото. Благодарам. Поздрав до докторката Ирена. Благодарам. И имам едно прашање. Значи сум на 48 годишна возраст. Оперирана сум конизација, пратена со цин 1, меѓутоа конизацијата после излезе дека е цин 3. После 2,5 години сега имам повторно високоризичен КПВ, 16 и 52, тие промени ги прави често, да речам имам 3-4 контроли правено во последниве неколку месеци. И имам препорака за повторна операција, односно сега како хистероктомија. Вие имате промени на клетките или ги имате само присутни вирусите? Не, имам и промени на клетките. Повторно имате цин 3? Да,
Да, да. Правена е биопсија пред 2,5 месеци. Биопсијата покажа дека има повторно цинеден. Така, и сега ви интересира што да се призам? Уште некој подпрашање да нимате? Ме интересира, значи вака, имам уназад историја со бременост, имам 7 спонтани абортуси, предвремени порајдања, едно живородено дете. Имате 48 години, така ме рековте? 48 години, да, да. Во менопауза сметано од 32 години, значи сум некако како во менопауза со претходни проблеми, да речам, со сите временности, хормонални терапии, тие се сите... Колку време не имате добиено менструација? Па, сега последно 2012. А, значи тоа е многу одамна. Да, да. Вашето прашање е дали да правите хистеректомија сега на наодот кој што го имате? Да, моментално на наодот. Значи, препорака од лекар, овде матичен гинеколог, имам дека мора да се направи, пошто цело време ХПВ-то е присутно и мора да се направи хистероктомија. Дали со хистероктомијата би ми се отстраниле сите овие, да речам, проблеми, симптоми? Што ги имате? Ке се устрани цин 1 или цин 2, цин 3, без оглед што имате на биопсијата, меѓутоа не може да ви се гарантира дека која ќе извадите матката, ќе се отстрани инфекцијата со хуман папилома вирус, од причина што може он да продолжи да живее во клетките кои што се високо горе на вагината. Значи, не постои начин на кој што во текот на операцијата ќе се види дека сите тие клетки во кои што има и се заразани со вирусот, ќе се отстранат. Меѓутоа, ако еднаш направило промени како центре, сега има повторно промени цен 1, апсолутно сметам дека треба да се преземе нешто. Да се преземе нешто. Следното прашање од гледач, ќе го слушаме во овој момент. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Добар ден. Поздрав до емисијата, до докторката и водителката. Благодарам. И имам едно прашање. Јас сум жена на 52 години и околу 20 години имам на грлото на матката раничка. Меѓутоа, редовно правам пап тестови. Тестовите се секогаш супер, резултатите се. Прашањето ми е дали е по-добро таа раничка да се изгоре ласерски или да ја оставам така со текот на, пошто го немам менструалниот циклус веќе, ќе се исуша. Дали, кога последен пат бевте на гинеколог? Пред една година. Постоеше ли раничката уште? Да, таа ми постое и едниот гинеколог, барав совети од двајца гинеколози, едниот вика да се исуша, тој што ми е написниот, а другиот ми вика таа со текот на времето, пошто немаш веќе менструален циклус и во климаксот, сама по себе ќе се исуша. Е сега, дали тоа може да доведе до карцином на грлото на матката или тако од нестобе? Вие имате негативни тестови, односно имате пап тестови кои што се негативни. Да, каде што нема воопшто никакви промени на грлото на матката. Не знам дали имате ХПВ типизација направена. Не, такво немам да правам. Меѓутоа, никогаш нема сомнение од пап тест дека имате ХПВ вирус, предпоставувам, затоа и не сте правеле. Да. Поради тоа што нема, не е присутен ХПВ вирусот, пап тестовите ви се добри, имате 52 години, веќе сте во менопауза, би требало да се, како што ќе атрофираат сите органи, така како што ќе атрофираат гениталните органи, пошто нема хормони, очекувам дека и таа раничка со текот на времето би требало да се намали. Кога не сте направиле ласер до сега, 20 години ја имате, мислам дека немате причина, ако нема некоја друга промена да правите ласер сега. Да продолжиме, докторке, со промените кои што се случуваат на јајниците, односно канцерогените промени на овариумите. И јас тука издвојав еден податок кој што можеме да го видиме, се работи за петиот елоп. Зачестеността на ракот на јајниците е различна во различни земји, најниска е во Јапонија, а највисока во скандинавските земји. Се јавува ли често кај нас? Кај нас некаде можеби на петото место од карциномите кај жената кои што се јавуваат. Значи зависно се тоа, јас ги немам сега сите податоци кои што ги има Завод за статистика, нели, кои што ги води сите овие податоци, односно сите овие анализи. Оно што за овој карцином е битно, што за разлика од сите можеби овој е најмалиген. Најмалиген. Значи, можеби не е толку агресивност, колку тоа што ние немаме метода како рано да го диагностицираме. Ние кога ќе го диагностицираме, односно кога ќе го видиме, во голем број на случаи, он е веќе проширен. Ако се фати во прв стадиум, има 95% 5-годишно преживување. Меѓутоа, не постои тест, не постои метода со која што ние можеме
Да го диагностицираме. Да го... Он се јавува обично после 50 година од животот, меѓутоа не значи дека не може да се јави кај помлади. Може да биде различен тип, пошто овој карцином може да биде различен тип. Оно што е битно за гледачите да знаат дека доколку имаат во фамилија некој кој што имал карцином на овариум или некој кој што имал карцином на дојка или имал карцином на колон, оно што сега е достапно и што може да го направат, може да направат генетска анализа поради тоа што во голем број случаи постојат одредени фамилиарни генетски синдроми кои што може да го зголемат ризикот за појава на овој тип на карциноми. Пример за тоа беше Анджелина Джоли, кој што сите знаеме дека направи операција со која што ги извади дојките, ги извади овариумите, поради тоа што баш имаше мутација на одредени гени за појава на ваков тип Брика на карциноми. Еден... Брика, да, не се лажам, да, така бе. Да, меѓутоа постои друго, постои Линч синдром, постојат различни други оваква мутација кои што се одговорни како за генетско појавување на овој тип на карцином, пошто овој тип на карцином може да се појавува од генерација во фамилија, како што исто така може и карциномот на дојка. Ви благодарам за вашето гостување во денешната Тилма Амбуланта. Немаме време за да продискутираме подетално за карциномот на оваријумите, но секако во некоја следна прилика. Да, имаме следна прилика да ги појасниме сите аспекти и на ова заболување. Ви благодарам уште една што со нас и со гледачите ги споделивте вашето искуство од оваа област и не информиравте со многу корисни совети и препореки за тоа како да се однесуваме, еве доколку треба да правиме пап тест и имаме абнормален наот. Јас ви благодарам за поканата, се надевам моето гостување беше корисно за гледачите на Телма телевизија. Ви благодарам уште еднаш, почитувани, ова беше уште едно издание на Телма Амбуланта, реализирано во соработка со Клиничката болница Жан Митрев. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте. Пријатно.